Денес околу 14 часот избувна пожар во напуштена семена куќа во центарот на Кочани. Пожарот се случи на улицата Иван Серафимов, број 47. Очевидци истакнуваат дека во оваа напуштена куќа во изминатиот период се собирале бездомници кои палеле оган и се засолнувале од студеното време. Благодарение на брзата интервенција на Кочанската територијална противпожарна единица, пожарот за 30 минути е локализиран. Направената материјална штета дополнително ќе